Струјата пристигна и донесе радосно одговорите која скуси за жителите на Слупчана, Лојане и дел од Липково се уште се мистерија. Вербалната војна со преперки помеѓу жителите и Евана Хом која изби вчера, синоќе се претвори во протести меѓу себни обвинувања, а ја крена на нозе и извршната власт. Десетини илјади жители добили информација дека струја ќе нема заради санација на дефект во напонската мрежа, но откако екипите пристигнаа да ја вклучат жителите на село Слупчане тврда дека струјата намерно е исклучена од стручни лица, а не од граѓаните. Ние имавме информација дека има дефект. Наречто овој дефект не е дефект, него е намерно направено. Сега имамо докази, имамо слики дека од ЕВН су го сечили на два места. На два места, значи два излаза, су изсечили каблови само да направат штета намерно. Ново известувањето нема на Хом се тврди дека дошло до дефект заради обиди на поединци да се приклучат на диво и да проложат да крадат струја. Дополнително Еван Хом потенцираше дека овие населени места се рекордери на црната листа неплакјачи. Екипите на електродистрибуција не може да го санираат дефектот се додека се напаѓаат на терен и немаат услови за работа. Дефекти предизвикани од посериозни манипулации, како во случајов, одземаат многу време да се санираат. Кражбите на електрична енергија во ова село се 80%, а наплатата е само 20%. Жителите добија струја, а Еван Хом ветување дека ќе се плаќа и нема да се краде. Тоа што го кажа дека 80% од струјата се краде, тоа може да кажам дека не е вистина. Не кажувам дека не се краде струја, но во таков процент да се краде струја и толку киловати да изгубат, тоа не е нормално. Значи и ми слободно може да кажам дека тоа не е вистина. Во тоа што се кажува дали ние имаме штети или не, значи имаме штети. Прво да се знае дека во село има два амбуланти кои не работат еве 24 часа зашто не може ни да дават рецепти ни ништа. Имаме болни луѓе, имаме се. По синокешните протести на влезот од селото во кој беа запалени гуми, на екипите на Евана не можеа да пристапат. Полицијата мораше да интервенира. И јас лично како градоначалник мислам дека општина Липково е еден од општините што ги има сите амбуланти надвор од дворот на куќите. Само село Слупчане е последно село, значи што треба со овој со ова програма како приоритет, како што викат од ЕВН. Јас лично сум вклучен се со цело прво и едноставно на сите граѓани да им порачаме дека електрична енергија мора да се плати секаде и тоа ќе биде. Слупчане, Оризари, Ваксинце, Лојане се населени места според Евана во кои граѓаните плакале само една петина од приклучените струјомери, но уште поголем е бројот на оние кои на диво се приклучени. Ваквите наводи Евана Хом ги темели на губитоците на електрична енергија од 6 гигавати или приближно 1 милион евра на годишно ниво. Дел од губитоците се пресметани и во трошоците за редовните корисници на Евана Хом.